но немаме како влада намера да престанеме и да воведеме забрана, како што тоа веќе некои држави го направија. Не сме интервенирале со државните резерви, се бориме да го задржиме стандардот и во овие два месеца и покрај епски големите предизвици кои што ги имаме, и би рекол историски најголемата енергетска криза, која што според Светската енергетска агенција е поголема од двете кризи во 70-тите години од минатиот век и она од 2022 заедно, сепак покажуваме жилавост и така и ќе продолжиме и понатаму да се бориме. Поврзано со ДДВ-то, во овој момент не размислуваме за намалување на ДДВ-то на дизел горивото. Преговараме со ОКТА за продолжување на попустот, акцизите остануваат исти, треба да се види сега во втората половина од април која е просечната цена и на безоловниот и на дизелот и на тој начин ќе се носи одлука на влада во делот на акцизите.